Здраво, јас сум Даниела од Македонија, од Битола. За клиниката прочитав од интернет. Ми требаше долго време да се решам, но сепак одлучив да дојдам и не секам. Организацијата и грижата за пациентите се одлични. Би му ја препорачала на секој што има мака со очите да дојде и да почне да гледа.